Наред се информациите за движењето на пазарите на капитал, низ неделниот берзански преглед ве води Христијан Стојчевски. Добре додовте во редовниот неделен преглед на тргувањето со харти од вредност. Да проанализираме зошто на пазарот нереално се вреднуваат компаниите и покрај приливот на позитивни информации. Истите тие компании чии акции поевтинуваат, ќе делат дивиденди од ланската добивка. Ако минатонеделниот пад беше предизвикан од повратениот страф на меѓународните пазари, сега веќе и таму се смени расположението. Кон подобро секако. А кај нас? Кон полошо. Продолжува краткорочниот тренд на намалување на пазарната вредност на македонските компании, што навистина делува нелогично. Од една страна, имаме позитивни очекувања за развиените економии и зголемен оптимизам на странските берзи, а од друга страна, најголемиот дел на македонските компании објавија позитивен резултат со значително повисоки стапки на дивиденден принос во однос на минатата година, а особено во однос на дивидендите на странските компании од дејностите на кои што припаѓаат. Овие денови Алкалоид најави дека акционерите ќе добијат по 177 денари бруто по акција, додека пак Телеком и покрај намалувањето на нето профитот планира да подели дивиденда од 71,5 денар бруто по акција. Претходно Комерцијална банка објави дека ќе исплаќа бруто по 200 денари, а Фершпет по 3111 денари. Но еве, како се движат цените на нивните акции и каков беше интересот за нивното тргување. МБИ-10 заврши на 2080 индексни поени, што е пад за 2,7%. Вкупниот промет достигна 150 милиони денари без блок транзакциите и јавните понуди, што е за 125% повеќе од минатата недела. Акциите на Комерцијална банка беа најтргувани со промет од 15 милиони денари. Најголем добитник беше Фершпет, чии акции пораснаа за 980 денари. Додека пак најмногу изгуби Макстел, 10% од вредноста на акциите. Причината за ваквите движења е што на македонската берза едноставно нема инвеститори. Решение на проблемот треба да се бара во анимирање на домашните индивидуални, а особено на институционалните инвеститори, дека со овие цени на акциите, со овие резултати на компаниите и со овие дивидендни приноси, далеку поголеми се шансите за погодок отколку за утка. На долг рок, многу тешко дека ќе сгрешат доколку дел од своите пари ги вложат во компаниите на македонската берза. За оние кои што сакаат да профитираат, ова е добра можност за да не се покаја. Довидување до следната берзанска анализа на Алфа и КБ Публикум Инвест.